На реставрацијата на фреско живописот во црквата Света Богородица во Лешок од 17. век се работи изминативе десетина години, но само периодично. Неколкумина луѓе во Македонија работат како конзерватори за заштита и обнова на овие делови од црквите, па не ни можат да постигнат тоа да го прават на сите места. До крајот на месецот ќе работат тука, па продолжуваат на друга локација, согласно годишната програма за работа која предвидува реставрација во различни фази. Во држава сме само неколку конзерватори за дивно сликарство кои работат оваа професија. Значи, имаме голема потреба од стручен кадар во оваа област, која, знаете, не тој стручен кадар не можете вие да го увезете или да го донесете, туку треба да го создадете со години, со присуство на теренска работа, со едукација, со непосредна работа на инситу се создава тој кадар. Потребни се повеќе стручни лица и околу заштитата на црковната архитектура. Сега тоа го прават работници од градежни компании кои претежно се занимаваат со градби на куќи и згради. Ми се чини дека треба повеќе државата да посвети внимание токму на тој момент кој и како ги заштитува овие споменици на култура. Значи, доколку ние дозволиме нели фирми кои немаат искуство во и немале искуство да работат, ќе се соочиме сигурно со проблеми. Така што мора тоа да се посериозно малце да се размисли на таа проблематика. Во оваа црква се работи на фреско живопис од два периоди од 17. и 19. век. Некаде се отстранува по новиот за да се презентира по стариот. Сето тоа оди споро, се работи рачно и е потребна голема прецизност. Секоја фреска и има своја проблематика, зависи кој оштетувањето и степенот. Не може да се земе како баш ќе кажам во градежништво, во да се земе норматива дека за еден квадрат е потребно ден-два. Може би вие на некоја ситуација се соочите 20 дена на еден квадрат за да спасите еден живопис. Но станува збор за, пак ќе кажам, една професија која сепак е ризична, во смисла се работи со химикали, се работи на висина, се работи на скеле. Така што бара концентрација, бара внимание, за да сето тоа се зачува и заштити како што треба, професионално. Во олтарот на црквата најдени се делови од фреско живопис и од 14. век.